Стовска, која сите ја паметите и во секоја епизода можете да ја чуете со некоја нова и нова верзија на нашиот фолклор. Значи, Пушавата азбука покрај буквите ги учеше децата на многу корисни работи, нели? Фолклор, дијалекти, носи, природа и така натаму. Значи, сакам да кажам дека оваа куќа пред која сега стоиме е наша куќа. Ние тука работевме, создававме драми, филмови, серии за вас. Јас сум сигурен дека 99% од вас кои што сте овде редовно ја плаќаат радиодифузната такса. Значи, за жал, оваа куќа е наша куќа и таа е должна да не информира секој ден и да не информира точно. Штета е што, како што рече генерал Ангелов, да незината гледаност да е катастрофална. Никој повеќе не ја гледа македонската телевизија, затоа што овие луѓе се доведени во ситуација од власта да не емитуваат она што народот го бара, она што народот има право да го чуе од нив, туку емитуваат она што ќе им нареди Груевски и неговата клика. Јас уште еднаш ве поздравувам и ве повикувам во се поголем број да дојдеме и да си го избориме нашето право. Оваа куќа е наша куќа и никој нема право да ни запре, да го чуеме генерал Ангелов во интервју во Дневникот. Никој нема право да запре никого ако нешто има да каже за денешнава навистина многу тешка ситуација во која што се наоѓаме. Македонската телевизија е првата која што треба да не информира за тоа. Благодарам. Зошто токму македонската радиотелевизија? Кога ќе падне, кога ќе ослободиме од канџите на режимот, тогаш и во најдалечното македонско место и село ќе можат граѓаните да ги слушат оние гнасни разговори полни со злосторства против македонските граѓани. Тогаш граѓаните од цела држава ќе се кренат и на клоци ќе ги избракат. Без насилство, со масовност. Затоа ве повикувам да ме придружувате до предјавното обвинителство. Ќе се движиме споро. Ве молам, по 3-4 во колона да изгледаме повеќе. И нека биде растојанието меѓу вас подолго. На слика да изгледаме и ние добро. Видовте они како прават во Борис Трајковски. Ви благодарам, да тргнеме. Pace,